Граѓаните со петиција бараат враќање на законот против пушење. До утрово, повеќе од 5000 граѓани дадоа поддршка на петицијата со која се бара враќање на законот против пушење во затворен простор. Во 2017 година се потпишуваше петиција со која се бараше запирање на измените на законот кој собранието го изгласа во март 2018. Предлог законот за изменување на законот за заштита од пушење, кој тогаш беше поднесен од пратениците Томислав Тунтев, Јован Митревски, Мерсида Амини Асани, Шпереза Ханди, Петре Шилегов и Васко Ковачевски, беше предвидено да биде дозволено да се пуши на тераси, бавчи и платформи надвор од угостителските објекти и кога тие се затворени поради временските услови. Во вака актуелна петиција пак се бара да се врати претходниот закон со кој се забранува пушењето во затворен простор. Доста е труење од туѓи и лоши навики, доста е усмрдување на облека, коса и тело од чадови, се работи за вашето и нашето здравје, се работи за здравјето на нашите деца, стои во образложението на петицијата.